Луѓе, какви 35 години? Најди ми некапната солза. Се сеќавам на тој 8 септември. Ден како на сон. Да ви честитам слободна, суверена и самостојна Македонија. И за прв пат се разбудивме во наша независна, демократска Македонија. Мамо, и вие бевте таму? Не бевме само ние, сите бевме таа вечер на плоштад. Се учевме како да живееме самостојно. Ја учевме азбуката на демократијата, буква по буква. Е, ни требаше време да се навикнеме дека имаме наши пари. Република Македонија воведува сопствена парична единица што ќе го носи името денар. Денари. Кога си свој на своето, сакаш да покажеш колку вредиш. Сакаш да те дознае сиот свет. Шакири, гол! Гол! Води репрезентацијата на Македонија. Каков брезантен удар! Ова беше Еј, голот на Шакири од корна, а? Не беше ни роден кога Македонија даде прв гол. Македонската репрезентација сега е во напад. Дарко Панчев центрира со лева. Секогаш навиваме со гордост, со невидена радост. Што направивме, леле, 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 што направивме? Чиста еуфорија. Пред дождот, Златен лав, Медена земја, две номинации за Оскар. Манчевски. Before the Rain. Primo Leone d'Oro della 53esima. Дојдов пак, тајно моја. Нема да го заборавам концертот на Градски. Каков глас, каква ѕвезда. Вистински фраер. Шушка мојка. Се гордеевме кога пеевме. Какви 35 години, луѓе? Различни сеќавања, моменти, чувства. И без исклучок, секој од нив за нас историски. Головите на Кире Лазаров. Четврто место Литванија. Последниот концерт на Тоше. Голот на Трајковски против Италија, 92-ра минута. Рей Чарлс, Скопски джез фестивал. RTG и пчелите. Маргарет Атвуд. Струшки вечери на поезија. Голот на Елмаз во Дуисбург. Прв пат нашата химна на европско фудбал. Направивме многу, но можеме и ќе направиме уште повеќе. Приказната продолжува, а најубавите страници допрва треба да ги испишеме. Сите ние, а и вие, генерациите по нас. Независност. Тоа е земјата за која можеш да кажеш: „Дома сум.“ Пакни ме како за прв пат.